Сите функционери на СДСМ, кои имаат добиено решение за самоизолација, ги почитуваат и задолженијата беспрекорно се спроведуваат. И нашиот сограѓанин Миле Левков, повторно, во неококузелски и малариски стил, си прави филмови на сметка на граѓаните. Поради здравствената криза, на граѓаните им поделивме повеќе од 2000 маски. Поделивме стотинак пакети и ќе продолжиме со акциите според правилата и на начинот соодветен за заштита на спречување на заразата. Нашето раководство во услови на криза работи за граѓаните по правила кои се утврдени на страната на влада на СДСМ. Најодговорно тврдам дека сите протоколи се запазени при секоја средба, а состаноците со подпредседател кој е позитивен или со дел од раководството не сме имали. Секој што имал контакти, како што видовте на телевизија, во изолација и тестиран. Како партија, повеќе пати покажавме совесност и почитување на протоколите, па макар цела влада била во карантин. Левков, дали мислиш дека за ситни политички поени некој ќе си го ризикува своето семејство и своите најблиски? За ваква глупост да мислиш треба да си подготвен да ја направиш, на што ти очигледно си. Во кое својство повикваш на тестирање? Како епидемиолог, лекар, плукаш по своите сограѓани и поентираш на сметката на здравјето на луѓето. Приказните имаат крај. Исто како што дојде крај на твојата. Лагите се обезличени. Заедно со граѓаните можеме и знаеме, затоа одиме на избори и враќање во нормала, каде одговорноста ќе биде на прво место. Им посакувам брзо оздравување на нашите сограѓани, кои се позитивни на COVID-19 и убеден сум дека ќе успееме. Заедно ќе го совладаме невидливиот непријател. Затоа сите да носиме маски, да држиме дистанца и редовно дезинфицираме. Да го штитиме нашето здравје, а со тоа ќе го заштитиме здравјето на тие околу нас. Воедно најавувам дека против Миле Левков ќе биде поднесена кривична пријава до надлежните институции.